Почитувани присутни, добар ден. На почетокот ве повикувам сите присутни со едноминутно молчење да им одадеме почит на настраданите наши сограѓани, пожарот што се случи во Кочани на 16 март оваа година. Врз основа на член 40 од Законот за локална самоуправа и врз основа на член 32 од Статутот на општина Гевгелија, ја отварам 60-та вонредна седница на Совет на општина Гевгелија. Почитувани колеги, пред да ве повикам да се изјасниме за оправданоста за свикување на оваа вонредна седница, ќе ми дозволите кратко обраќање во неколку реченици. По поводот за денешната седница, кој е многу тажен. Не постојат зборови со кои може да се изрази сочувство за згаснатите млади животи. Не постојат зборови за утеха за нивните најблиски. Во овие тешки моменти, во овие денови на траур и жалост, мораме да ја собереме сите силата и единствено како луѓе, само како луѓе, кои во даден момент се избрани да имаат одредени обврски, за жал и вакви, да ја исполниме непријатната должност за која сме собрани денес. Вечен покој на настраданите, вечен им спомен, Бог да им даде сила на семејствата да пребродат. А сега ве повикувам да се изјасниме за оправданоста за свикување на оваа вонредна седница секако без претрес. Кој е за? Благодарам. Констатирам дека Советот едногласно донесе одлука дека причините за свикување на оваа седница се оправдани. На денешната седница се поканети Андон Сарамандов, градоначалник на општина Гевгелија, Ангелинка Петкова, пратеник во Собранието на РСМ, Сашко Јанчев, пратеник во Собранието на РСМ, претставници на општинската администрација, претставници на средствата за јавно информирање. На денешната седница се присутни 19 членови на Советот, од вкупно 19 воопшто број Советот. Според тоа постои кворум за полноважно одлучување. За записничар е одреден вработениот Благој Картов, а за правник е одреден вработениот Благој Ристов. За денешната седница го предлагам следниот дневен ред со единствена точка, точка 1, предлог одлука за доделување на финансиска помош за настраданите граѓани во пожарот во Кочани. Почитувани колеги, согласно член 40 став 3 од Законот за локална самоуправа, кој вели дека Советот не може да го менува дневниот ред за вонредната седница, молам, а истиот го ставам на гласање, молам да се произнесете кој е за. Констатирам дека предложениот дневен ред е едногласно усвоен. Минуваме на работа по усвоениот дневен ред. Точка 1. Предлог одлука за доделување финансиска помош за настраданите граѓани во пожарот во Кочани. Претставникот е присутен, повелете. Почитувани, со оваа одлука се доделува финансиска помош за настраданите граѓани од пожарот во Кочани од 16.3.2025 година. Средствата за финансиската помош во износ од 1 500 000 денари ќе се исплатат од буџетот на општина Гевгелија за 2025 година, 1 милион од ставка Д0 градоначалник, подставка 464 разни трансфери и 500 000 денари од ставка А0 совет, подставка постојана резерва непредвидени расходи. на сметка на Фондот за солидарност на Црвениот крст, која беше објавена како единствена сметка за донација. Благодарам. Благодарам на претставникот. Отворам претрес по предлог одлуката. Дали некој се јавува за збор? Нема. Бидејќи нема, го затворам претресот и предлог одлуката ја ставам на гласање. Кој е за? 19 за. Констатирам дека предлог одлуката едногласно е усвоена. Со ова, колеги советници, дневниот ред на 60-та воредна седница на општина Гевгелија е исцрпен. Ви благодарам за соработката и присуството.